Како и секоја година, и оваа во Умаг, Хрватска, се одржа Светската јуниорска лига. Тоа се четири турнири во текот на годината каде се собираат бодови како во Дијамантската лига во атлетика и Премиер лигата во карате. Оваа јуниорска лига е за каратисти У14, У16 и У18. Учествуваа над 1800 натпреварувачи од 80 земји. Претставник од карате клубот Спорт 94 од градов беше Матеј Белистојановски, кој беше дел и од репрезентацијата на земјава. Во категоријата У14 успеа да освои медал. Во силна конкуренција во категоријата борби до 40 килограми, Белистојановски триумфираше над натпреварувачи од Белорусија со резултат 8-0, Црна Гора 1-0, Украина исто така 1-0, Бугарија 2-1, во полуфиналето беше подобар од руски натпреварувач со 3-0, а во финалето загуби со 2-3, исто така од натпреварувач од Русија. Фудбалската федерација на Македонија ја објави листата на клубови кои низ натпреварувањата се пласираа за настап во Првата македонска фудбалска лига, како и во двете втори лиги, Исток и Запад, за натпреварувачката 2018-2019 година. Во Првата македонска фудбалска лига во новиот натпреварувачки циклус ќе настапат 10 клуба, меѓу кои и Прилепска Победа. Во Втората лига исто така 10 клубови, меѓу кои и екс-прволигашите Пелистер и Скопје. Исто толку клуба се и во Втората лига Исток, каде покрај клубовите со реноме, како Борец, Тиквеш, САСА, Брегалница и Кожув, ќе настапува и Партизан од Обршани, кој успеа да влезе еден ранг погоре по одличните настапи во Третата лига. Како што информираат од Фудбалската федерација на Македонија, почетокот на натпреварите во Првата лига е закажан за 5 август, а две недели подоцна своите натпревари ги стартуваат и второлигашите.